Изминатиот викенд модната групација ИНТ организираше донаторска акција, при што во новоотворениот хотел Сити Ин посетителите добиваа бесплатно кафе со можност да донираат средства за купување таблети на учениците за следење на наставата од далечина. Донаторската акција со своето присуство ја поздравија и во неа учествува и претседателот на владата Зоран Заев, министрите Оливер Спасовски, Венко Филипче, Љупчо Николовски, како и повеќемина функционери и стопанственици. Модната групација ИНТ упати благодарност до сите што учествуваа во донаторската акција, која беше реализирана според сите мерки за заштита и протоколи за организирање јавни настани. Комисијата за утврдување на собраните парични средства од реализираната донаторска акција денеска ја констатираше вкупната сума, кон која градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев ја додаде и половината од својата плата. Наредниве денови со собраните средства ќе се купат 40-тина таблети кои ќе бидат доделени на ученици што немаат можност да ја следат наставата од далечина. Модната групација ИНТ на почетокот на учебната година додели 12.000 заштитни маски, по три на секој ученик во основното и во средното образование.